Иако се очекуваше, Граѓанско-демократската унија на овие локални избори нема да учествува, а причините денес ги образложи претседателот Петар Колев. Од последните парламентарни избори, првите четири партии во Штип, тоа се ВМРО-ДПМНЕ, СДСМ, Левица и ГДУ, нема да учествуваат реално ВМРО-ДПМНЕ, Левица и ГДУ на овие избори. И поради тоа сметам дека до голема степен овој натпревар е некако со крај што се знае предвреме од една страна. Според Колев, не е невозможно да се изнајде правно решение изборите во декември да се избегнат. Причините за ова можат да се бараат и во здравствениот ризик и во финансискиот трошок. Или на пролет, или до година во редовниот термин, нема никаков проблем да одиме на избори. Така или иначе, социјалдемократите и сега се на власт во Штип, ВД градоначалникот или претседателот на советот е од нивните редови, така да не гледам зошто да не може да се најде решение на ова прашање и да се одложи или пак евентуално да се оди кон редовниот момент за избори.